Ви благодарам, господине Джафери. Почитувани колеги пратеници, почитувани медиуми, почитувани граѓани на Република Македонија, јас, господине Джафери, во моје лично име, во име на пратеничката група на ВМРО ДПМН и коалицијата, и во име на целата опозиција, поради значењето на овој, навистина, историски ден или историска ноќ, и поради историскиот момент и за мојот македонски народ, и за мојата држава Република Македонија, и за граѓаните на Република Македонија, знаејќи дека ќе пристапиме кон делот на гласање во однос на отпочнување за да се отворат или да се отвори простор за уставните амандмани, поради или повикувајќи се на член 97, би замолил од ваша страна да овозможите гласањето да може да се врши и со поименично изјаснување на сите пратеници. Знаејќи дека во минатото, во голем број случаеви, електрониката затајувала, јас навистина би ве замолил да не се доведеме во една таква ситуација во овој момент или на ова гласање, битно за граѓаните на Република Македонија, за пратениците кои ќе гласаат, да ова гласање биде поименично. Би благодарам. Заради јавноста, ово што го барате процедурално, знаете дека во постапка кога може да се исполни. Затоа преурането ви е... Бидејќи исцрпена листата на пријавени за збор, констатирам дека претресот е завршен. Врз основа на член 131, став 1 од Уставот на Република Македонија, предлагам Собранието на Република Македонија да ја донесе следната одлука за пристапување кон измена на Уставот на Република Македонија. Прво, се пристапува кон измена на Уставот на Република Македонија. Точка 2, ова одлука влегува во сила веднаш, а ќе се објави во Службен вестник на Република Македонија. Одлуката за пристапување кон измена на Уставот на Република Македонија се донесува со двотретинско мнозинство гласови од вкупниот број пратеници. Предлогот на одлуката го ставам на гласање, ве повикувам да гласаме. Вкупно гласа 80 пратеници. За гласа 80. Воздржани нема, против нема. Констатирам дека собранието ја донесе одлуката за пристапување. Ќе добиете процедурално, без оглед. Констатирам дека собранието ја донесе одлуката за пристапување кон измена на Уставот на Република Македонија. Повелете, процедурално. Повелете. Добро. Почитуван Џафери, ви напомнам, вие сте искусен и пратеник, дека може да дојде до одредени забони при ова гласање. Затоа чекавме да заврши електронското гласање и согласно член 97 став 2, кој вели вака: поименично изјаснување може да се врши заради точно тврдување на резултатот од гласањето по барање на председателот на собранието или на еден пратеник, чие барање го поддржуваат најмалку 10 пратеници, само ако предлогот за кој се гласа добил до 5 гласа повеќе или помалку од, потенцирам, потребниот број гласови за негово донесување. Барам поддршка од 10 пратеници и да биде гласањето поединачно. Прво, јас да ви објаснам по однос на процедурата. Значи, потребни се 80 гласа. Добре. И ако веќе сакате, значи, поединечно, деловникот е тој. Нема никаков проблем. Не знам зашто... Оке. Поединечно изјаснување, генералниот секретар, списокот, да си го чита на присутни пратеници и ќе си терваме. Оке, да ја седите се. Почекајте, нема никакви проблеми.
службите да го подготват списокот на пратеници, вратите да се заклучат за влез и излез, да не може да се влезе, да се излезе, дори се врши поединечно изяснување. Донесете го списокот. Ќе ве молам тишина, за да може да се слушаме. Владанка Авирович, за. Джевата Деми, за. Емилија Александрова, за. Ејуб Алими, за. Рубен Арнаудов, за. Сашко Атанасов, за. Костадин Ацевски, за. Али Ахмети, за. Амди Байрам, за. Далибор Богдановски, за. Теута Билјали, за. Павле Богоевски, за. Сашо Василевски, за. Диме Велковски, за. Трајко Велјановски, против. Африм Гаши, за. Артан Груби, за. Никола Груевски, против. Весна Дамчевска, против. Драган Данев, против. Благоја Деспотовски, против. Емил Димитриев, против. Трајче Димков, против. Илија Димовски, против. Љупчо Димовски, против. Милена Георгиева, Милева Георгиева, за. Зоран Георгиевски, против. Владимир Ѓорчев, против. Мирсада Еминија Сани, за. Лилјана Златуровска, против. Фадил Зендели, за. Мухамед Зекири, за. Борис Мејковски, против. Енес Ибрахими, за. Самка Ибраимовски, за. Иван Иванов, против. Панче Иванов, за. Зоран Илиоски, против. Реджа Или Исмаили, за. Нојла Исмаиловска Старова, за. Мирослав Јовановиќ, за. Крсто Јовановски, против. Дафина Јовановска Стојановска, против. Снежана Калевска Ванчева, за. Алија Камберовски, за. Елизабета Канческа Милевска, за. Неџбедин Каремани, за. Дјулин Сер Касапи, за. Александар Кирацовски, за. Бетијане Китев, за. Тања Ковачева, за. Костадин Костадинов, за. Сашко Костов, за. Никица Корубин, за. Катерина Кузмановска, за. Лилјана Кузмановска, против. Татјана Лалчевска, за. Жаклина Лазаревска, за. Мери Лазарова, за. Благица Ласовска, против. Ане Лашковска, против. Хари Локвенец, за. Магдалена Манаскова, против. Бранко Маноиловски, за. Горан Маноиловски, против. Ванхо Верманчев, против. Весел Мемеди, за. Реджа Илмемеди,
Ređa ili Memedi, tako je, zapišem. Za. Stojan Milanov, protiv. Goran Milevski, za. Antonio Miloševski, protiv. Pančo Minov, protiv. Sonja Mirakovska, za. Goran Misovski, za. Slađana Mitovska, protiv. Jovan Mitrevski, za. Nikola Micevski, protiv. Maja Moračanin, za. Krsto Mukovski, za. Agim Murtezanov, za. Ferit Muhić, za. Julijana Nikolova, za. Ilija Nikolovski, za. Vesna Pemova, protiv. Žaklina Peševska, protiv. Vasil Pišev, protiv. Liljana Popovska, za. Nikola Popovski, odsuten. Tanja Prentović, za. Betira Bađijevska-Naumovska, za. Zekir Ramčilović, za. Danijela Rangelova, protiv. Surija Rašiti, za. Čedomir Sazdovski, za. Zijadin Sela, za. Aneta Simevska-Dimovska, za. Keti Smilevska, za. Nevenka Stamenkovska, protiv. Dimitar Stevananđija, protiv. Irena Stefovska, za. Ivan Stojković, protiv. Mira Stojčevska, za. Mera Luzeri Ferati, za. Johan Tarčulovski, protiv. Lidija Tasevska, za. Riste Tašev, za. Menduh Tači, za. Frosina Taševska-Remenska, za. Blagojče Trpevski, za. Tomislav Tuntev, za. Ivana Tufekđić, za. Špresa Hadri, za. Jusuf Hasani, za. Nada Cipuševa, protiv. Dragan Cuklev, protiv. Pavlinče Čestojeva, protiv. Talat Džaferi, za. Agim Šakiri, za. Jagoda Šahpaska, za. Slavica Šumanska, za. Da. 15, 30 i 9. Od izbrojnite glasovi pojedinačno se potvrdova prethodno glasanje 80 za, 39 protiv. Konstatiram дека собранието ја донесе одлуката за пристапување кон измена на Уставот на Република Македонија со 80 гласа за, колку што било потребно со кворум од двотретинско мнозинство. Врз основа на член 196 став 4 од Одлуката на собранието на Република Македонија по повод донесувањето на одлуката за пристапување кон измена на Уставот на Република Македонија на собранието му предлагам да го усвои следниот заклучок. Прво, подносителот на предлогот за пристапување кон измена на Уставот на Република Македонија, владата на Република Македонија најдосна во рок од 15 дена да подготви и на собранието да му достави текст на нацрт на амандмани на Уставот на Република Македонија, при што да ги има предвид изнесените предлози и забелешки дадени на седниците на Комисијата за уставни прашања и на собранието на Република Македонија. Второ, овој заклучок да се достави до владата на Република Македонија. Предложениот заклучок го ставам на гласање, ве повикувам да гласаме. Вкупно гласа 75 пратеници, сите 75 за, воздржани нема, против нема. Констатирам дека собранието на Република Македонија го усвои предложениот заклучок.
Бидејќи дневниот ред е исцрпен, констатирам дека 61-та седница на Собранието на Република Македонија е завршена. Почитувани гледачи, Собранието на Република Македонија со 80 гласа за ја донесе одлуката за пристапување кон измена на Уставот на Република Македонија. Одлуката се објавува во Службен весник и таа стапува на сила веднаш. Координаторот на пратеничката група на ВМРО-ДПМН, пратеникот Драган Данев, истакна дека во име на целата опозиција, но и поради, како што рече, значајот на оваа историска ноќ, побара гласањето за одлуката да биде и поименично согласно деловникот. И на поименичното гласање билансот е 80 гласа за одлуката. Како што истакна претседателот на Собранието Тала Џафери, подносителот треба најдоцна во рокот 15 дена да изготви нацрт на текст на амандмани. Почитувани гледачи, туку е крајот на седницата на Собранието на Република на Македонија, на која уште еднаш ќе повторам, е донесена одлуката за пристапување кон измена на Уставот на Република Македонија. Ви благодариме на вниманието и пријатна вечер.